Проблемот со кој што се соочуваат надлежните на пазарите во Велес е тоа дека голем број на граѓани носат маски, меѓутоа кога ќе влезат внатре во пазарот ги вадат истите. А на секој влез пред пазарите има редари кои што контролираат дали сите носат маски и вршат дезинфекција на рацете. Меѓутоа има една појава која што и јас ја истакнувам секој пазар, значи има одредени пазарџии кои што, мислам купувачи, кои што влеваат во пазарот со маска, бидејќи ние имаме на вратата редари кои што вршат редовна дезинфекција и не ги пуштаат без маска. Тие ќе ја стават маската, меѓутоа кога ќе влезат внатре во пазарот, после 5-10 метри ја вадат маската. Така да може да се сретнат низ пазарот и луѓе без маска. Меѓутоа тие не се пуштени намерно внатре без маска, него не ги почитуваат мерките. Меѓутоа, па поради тоа, секој пазарен ден во пазарот доаѓаат полицајци по двајца, значи и вршат контрола околу носење на маските. И на денешната пресконференција градоначалникот на општина Велес го потенцираше овој проблем. Како решение се гледаат само построгите контроли од страна на полициските службеници на СВР Велес за сите граѓани да носат заштитна респираторна маска со цел да се заштитат од ширењето на коронавирусот.